Македонскиот народ и народностите во Македонија, заедно со братските југословенски народи, предводени од своите најверни синови на чело со Тито, со пушка в рака се кренаа во нерамна борба за да го остварат својот вековен сон, слободата. Страхиле во првите редови. Тој неуморно работи. Неговата активност се чувствува во голем дел на Македонија, особено по јануарското партиско советување во Скопје, кога тој оди од град во град, дава упатства и повикува на вооружена борба. Долегањето на другарот Страхил Гигов во почетокот на јануари 1942 година кај нас значише и нов поттик на разраснувањето на организацијата. Ние во тоа време имавме до душа местно раководство, имавме веќе и неколку членови на партијата, но со неговото долагање, анализата што ја направихме со средбите што ги со него имавме кај мене дома, организацијата во Кочанско во пролетта 42 година и во текот на 42 година, навистина веќе отиде во една таква ширина која овозможуваше со масовноста веќе да делува сосема активно и да се подготвува за вооруженото востание што веќе беше во тек. И во Велес се вршеа забрзани подготовки за исфрлање партизански одреди. Страхил Гигов како член на воениот штаб крстари по велешкиот крај. Под негово директно раководство во април месец 1942 година се формира првиот велешки партизански одред, на што му предходеше обемна партиско-политичка и агитационо-пропагандна активност за подготвување и придобивање на населението, како и за организирање на воени бази за прихваќање и за престој на партизанскиот одред. Негова немала заслуга е и за продирот на партијата во велешките села, во кои се создаваат бројни упоришта со ново формирани партиски чели, групи, војни комитети, илегални станови за чување на илегалци и болни и ранети борци, као и на целиот велешки простор организирање на широка куриска мрежа. И додека азотот и клепата пламтеа, Гигов е повикан во Скопје во Покраинскиот комитет. Тука добива задача заедно со Кузман Јосифовски Питу да замине за Западна Македонија, а Страшо Пинџур и Мирче Ацев за Централна Македонија. Ја и Питу заминавме за Тетово, мислам за Западна Македонија, негде кон крајот на декември. И одма по пристигањето наше во Тетово не прихвати тетовската организација и ние направивме распоред сега за наше делување и за оспособување на теренот за да се целото движење, мислам целата наша организација префрли на тој терен. Најважно ни беше во прво време да го способиме Тетово и каналот за префрлање на илегални борци и луѓе. Исто друг канал ни беше Струга, ер преку тие две места требаа да идат оние луѓе кои требаше да се таму, кои требаше таму да почнат со работа околу партијата, било да се тоа помоќното особле на Покраинскиот комитет, било тоа да се борци кои идат за формирање за раководството у партизанските одреди. Струга ни беше важна исто така и по тоа да она може да ни, она требаше да ни послужи како врска со Албанија. Не само да прихватја борци од Вардарска Македонија кои ќе се префрлаат од Битола, Охрид и другите места, него да биде и као еден главен центар и пункт за врсти држење со албанското движење и со албанското раководство на партијата на Албанија. За овој задатак ја и Пито си поделивме организациите. Пито ги зеде гостевари Тетово, ја зедов Кичево, Струга и Дебар. Страхил Гигов дојде в
подебар од струга, каде што го презедов јас и го одведов во мојот стан, каде го чекаше Кузман Јосифовски Питук, ми постави да создадам врски со партиските организации на Струга, Кичево, Гостива, Тетово. А истовремено тој постави да се поврзам и со партиската организација на Албанија, односно со некој представник на Централен комитет на КПА во Тирана. Се сеќавам добро, тоа беше некаде во почетокот на 1943 година, кога првпат се сретнав со другарот Страхил Гигов. Тоа стана во една деварска куќа, која бевме собрани 5 до 6 комунисти од Дебар и очекувавме да дојде некој другар од повисок форум партиски за да нешто пренесе. И со очекувано нетрпение најотзад влегува во куќата другарите Кузман Јосифовски Питу и другарот Страхил Гигов. На тој состанок другарите ни објаснија зошто сме повикани и дека во Дебар треба да се оформи еден форум, еден местен комитет кој ќе може по-успешно да е насочи работата на комунистите и во целина целиот народно-ослободителен покрет во Дебар и околината. Вооружената борба на македонскиот народ и народностите во Македонија земаше се поголем замав. Партиската организација станува се помногубројна и посилна. Таа е начело на својот народ во борбата за национална, социјална и политичка слобода. Страхил Гигов во тоа време се наоѓа на својата партиска задача во Струга, но во меѓувреме е повикан да дојде во Тетово на состанок. На састанокот бевме Светозар Вукманович Темпо, Кузман Јосифовски Питу, Цветко Узуновски и јас. Тој састанак беше оној састанак кој за нас, мислам, за комунистите у Македонија, представуваше историски пресврт у понатамошното работење и действување на самата комунистичка партија на Македонија. Тогај на тој састанак Темпо ја образложи одлуката на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и другарот Тито за формирање на Комунистичка партија на Македонија, со што се остварија и решенијата на четвртиот пленум од 1934 година, кога се донесе на тој пленум одлука да се на национална основа формираат комунистички партии во сите национални единици во Југославија. Тој е момент, мислам, од големо историско значење за тоа што после толку долг период, кога беа 1937 година формирани Комунистичката партија на Словенија и Комунистичката партија на Хрватска, сега се остварува и таа замисел, односно и таа одлука, да се во најскоро време формира и Комунистичка партија на Македонија. После една поопширна дискусија и на предлог на самиот другар Темпо, беше кажано да во прво време треба да се да од Централниот комитет влезат што помал број на луѓе, а покасно како ќе се развива борбата, како ќе се луѓето понесујат од таа борба из, мислам, и докажуваат, така да постепено се шири Централниот комитет и да он треба да број еден поголем број. Но оваа седница у Тетово во Централниот комитет влегуваме следните другари. Другарот Лазар Колишевски, Мара Нацева, Кузман Јосифовски Питу, Цветко Узуновски, Бана Андреев и јас.
ovako sastaveni od centralni komitet davaše garancija da on može da ja povede komunističkata partija u Makedonija u novi zadači, mislim, i u novi povedi. Drugarot Lazo Kulišević, jako беше на робије и осуден на смрт, и другарката Мара Нацева, која се надљоваше исто така во логор во Бугарија, одлучиме да влезат во највисокото раководство и за негови највисоки функционери, другарот Лазо за политички секретар, а другарката Мара Нацева за организационен секретар, као доказ на това занимната чврстина, занимната оданост на партијата и као доказ да ќе нивното присуство во Централниот комитет со останалите другари ќе можат доследно да водат линија, да стојат на позициите на линијата на комунистичката партија на Југославија. Со формирањето на комунистичката партија на Македонија, ние можеме да видиме и колкава беше у това време далековидноста на другарот Тито, како другарот Тито ги сагледаваше оние најсуптилни моменти во борбата, во народно-слободителната борба и на кои основи може да се мобилизираат што повише маси против борбата, против фашизмот. Формирањето на Комунистичката партија на Македонија, македонскиот народ и народностите во Македонија го примија со воодушевување. Тоа беше еден од решавачките настани во историјата на народно-слободителната борба и револуцијата во Македонија, во градењето на братството и единството меѓу македонскиот народ и народностите што живеат во Македонија. Порасна вербата во успехот на вооружената револуција. Растеа партизанските единици, се разгоруваа нови револуционерни жаришта. Народно-ослободителната борба во Македонија зема се поголеми размери. Создадени се силни жаришта во Западна Македонија, во Кичевско и Дебарско, Гевгелиско, Тиквешко, Велешко, Кумановско. Со оглед да се, мислам, народно-ослободителната борба и политичката акција во Македонија се повише развиваше, се наложи прашањето за едно партиско советување од поширок маштаб, кај што ќе се донесат некои на тоа советување и некои историски одлуки. Тоа советување беше исто така темпирано да се одржи на 2 август, да се нашата народно-слободителна борба поврзе со борбата од Илинденското восстание и да му се даде печат да е тоа исто има карактер на народно восстание и нашиот покрет е неразделив синџир ланец со таа борба која води македонскиот народ со векови за своја национална и социјална слобода. Самото пресманско советување почна уште рано у Сабајле и тога е донесена одлуката за свикување на првото заседание на АСНО. И како круна на сите војнички и политички успеси, по 4-годишната тешка и крвава борба, дојде и вториот Илинден. После сите припреми, заседањето почна точно негде околу 17 часот. Веќе у 17 часот сите делегати и гости кои беа присутни на првото заседање на АСНО беа
во сместени во салата. Негде после 17 часот во салата влегоа и извесен број членови на иницијативниот одбор, меѓу кои и Светозар Буканов и Темпо, делегатот на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија, Жика Николич Брко, делегат пратеник од Српското заседание и членовите на Англиската и Американската мисија и други високи функционери кои во тоа време се наѓаваа на овој терен. Со сето ова, македонскиот народ уште еднаш се потврди као равен правен член на нашата заедница на Федеративна Република Југославија. Тоа беше оној догаѓај кога македонскиот народ повторно после 10 векови, после пропаста на Самуиловото царство, поново се здоби со своја државност, со своја држава и со своје правителство. Президиумот на Асном не имаше и функцијата на правителство, на влада, кој президиум се грижеше за се оново што се збиднава во новата формирана држава. Времето кога се одржа заседанието на Асном беше далеко поблагопријатно за нас, за тоа што во тој период веќе нашите единици беа далеко надмочни, далеко имавме веќе оформена Народно-слободителна војска на Македонија, која беше способна и сама да се справува со непријателите. А непријателите од ден на ден беа се заслабени и све помалку можеа да даваат отпор на нашето движење. Така веќе се тие денови почнуваше да се говори за капитулација на Бугарија, за големите промени што настануваа во Бугарија со менење на владите и една несигурност, така да после веќе 9 септември отпадна и вториот сојузник на Хитлера, фашистичка Бугарија капитулира под снагите, мисля, под напорот на нашата војска и на савезничките, а нарочито на војските на Црвената армија, кои продираа кон Бугарија од исток. Сето тоа му даваше посебно белег на онова се што се збиваше тие денови овде, у самиот Прохор Чински, у цела Македонија, да победата веќе се назираше и у најскоро време масите, народот ја почувствува да ќе дојде и во градовите и селата на цела наша Македонија. Така да крајот на септември, почетокот на октомври почна ослободувањето на Македонија, по кое ослободување зедоа околу 64.000 добро наоружени и формирани во разни единици, бригади, батальони, бригади, дивизии и корпус. Тоа беше и најсветлиот, највеселиот ден за нашиот народ, кога беше ослободен од фашистичите окупатори, а исто така беше и ослободен и од капиталистичите угнетувачи. Да сега веќе осамна слобода, потполна слобода,
кога работничката класа, заедно со работното селјанство и со напредната интелигенција, има власта во своите раци. Долго очекуваниот ден светна, остварен е вековниот сон. Македонскиот народ и народностите во Македонија, заедно со другите братски југословенски народи, под водството на Комунистичката партија на Југославија и другарот Тито, со пушка в рака ја извојуваа својата слобода, ја изведоа социјалистичката вооружена револуција. Револуцијата продолжува. Се обновува и изградува разорената татковина. Милиони трудбеници, младинци, старци, жени и деца, пушката ја сменија со копачи и лопати. Никнуваат првите фабрики, хидроцентрали, пруги и патишта. Страхил Гигов е во првите редови. Сега, место на военото поприште, во битката за изградба на новата држава, социјалистичка Југославија, на разни високи партиски, државни и обштествени функции. година. За прв пат во историјата на светот на работничкото движење, фабриките им се дадени на управување на работниците. Во социјалистичка Југославија почнува да се остварува визијата на Маркс и Енгелс, сонот на светскиот пролетаријат. Почнува самоуправната епопеја, чии никулци се во вооружената револуција, во народно-ослободителните одбори и партизанските фабрики. Тоа во прво време беше доста тешко, јер ние немавме никакво искуство, осим онова што го знаевме нешто теоретски, што оставили Маркс, Енгелс и Ленин, али практично до тоги немаше никаде у светот. Што значи, ние сами ја добивавме таа практика и се учевме на непосредните, на своите задачи, мислам, на своите слабости и тешкоти на кои не идувавме, и одевме напред во самоуправувањето. Денеска самоуправувањето веќе е ствар која не е експериментална, него докажана и утврдена, и да тие тековини на работничката класа не може више никој да ги побие и да ги поврати. Иако, реков, без искусство, без знање, али утекот на овие години, скоро 30 години, ние се здобивме со огромно искусство и се здоби нашата работничка класа и нашиот работен народ со една голема институција, со институција која едино му одговара на работничката класа. Неуморната работа на Страхил Гигов продолжува. Покрај многобројните обштествени, државни и партиски обврски, тој своето богато револуционерно искуство и тежок, но победоносен револуционерен пат ги опишува во делата сеќавања и одбрани трудови. Тој, како активен, непосреден учесник, двигател и протагонист во југословенското работничко и комунистичко движење, во народната и социјалистичката револуција, во современата Титова самоуправна социјалистичка епоха, можеше така живо, пластично и веродостојно да даде одговор, а и да покрене низ исклучително клучни прашања, кои повеќе од половина век ја тангираат нашата современост. Книгата Сеќавања доби историографски карактер. Ред клучни проблеми, што таму се досегнуваа со внимание, бараа посинтетизирано до објаснување и до оформување надвор од рамките на мемуарското кажување. Токму тоа денес го добиваме со новата книга на Страхил Гигов со овие негови одбрани трудови. Со нив се збогатуваме со уште поверзирано познавање за најсуштествените и најсодржајните процеси од развојниот пат на македонското и југословенското социјалистичко, работничко и комунистичко движење помеѓу војните од времето на народната и социјалистичката револуција.
Новата публикација на Страхил Гигов, која вечерва ја представуваме на јавноста, настана како резултат на необичниот напор и на своевидниот долг на авторот, не само да ја посведочи својата доследност кон борбата и дејноста на работничката класа, на која животно и сесрдно и беше посветен преку азбуката на револуцијата, туку и преку непосредно пишуваната реч како суштествена цел во револуционерната акција. За самопрегорната револуционерна работа на Страхил Гигов, што започна пред 50 години и се одвива и ден денеска, неговите гради ги красат голем број обштествени, државни и партиски признанија. Орден на Народен херој, Орден на јунак на социјалистичкиот труд, Орден на Народното ослободување и многу други. Делото на овој наш македонски и југословенски револуционер продолжува. Пример за сегашните и за идните генерации како се остваруваат идеалите.